Комисијата за проценка и утврдување на висината на штети настанати од природни непогоди и други несреќи на подрачјето на општина Кочани, формирана од Општинскиот совет, која работеше по пријави на граѓани за предизвикани штети на домови, објекти, покукнина и друго, го изготви збирниот извештај за проценетите штети од невремето на 24.7.2022 година. Со извештајот се опфатени 66 физички и правни лица кои пријавиле штети и кај кои се извршени проценки за видот и големината на предизвиканите штети, според востановена методологија и актуелни финансиски и други релевантни податоци. Невремето, проследено со силен дожд и ветар, причинило вкупно проценета штета од 4,2 милиони денари кај проценетите 66 пријави. Поединечните штети пак се движат од неколку илјади денари, преку 100 и 200 илјади денари, до дури над 420 илјади денари. Комисијата овој извештај ќе го достави до Советот на општина Кочани на усвојување, пошто ќе биде препратен до Државната комисија за проценка и утврдување на штети, која ќе одлучува колкави обештетувања ќе добијат граѓаните. Инаку, Локалната комисија за штети изготвила и одреден број елаборати, во кои од увидот било констатирано дека кај одредени пријави, односно објекти, немало штети согласно категориите дадени во методологијата за процена на штети.